го обедини тоа Римско царство и ги победува варварите, се бори дури во Шпанија, дури во Северна Африка, дури во Персија, не знам, горе во Ерменија дури се бори. Така да, сето тоа он успева да го направи. За да ги спречи. Во исто време пак варварите почнуваат неговото кралство да го опседнуваат и да го доведуваат во опасност. И он прави неверојатни потфати, градителски потфати, обновувајќи или градејќи нови тврдини. И познато тоа е негово градителско наследство или градителска дејност на Јустинијан. Тоа Прокопиј ќе го стави во неговата книга за градбите. И таму се опишени сите градови што се обновени или се изградени нови градови од Јустинијан. Меѓу другото, пишува и за Таурисиум. Во една-две реченици го спомнува и родното место Таврисиум и кажува дека го обновува. Да му се оддолжи на мајката родителка, како што вика он таму, Прокопиус. Затоа што во тоа време многу била битна таа работа.